К15! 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 И што се добри тосатите и многу приступачни овака, за да отело шарени, све, да, да. Извини, дечко, колку е сат? Сат, сат, сат. Е, не ги достап, те видиш. Аман бе! Ама купи си ем оч, ем сат, ем јогуртна рада да пие човеков. Гледај, имам какви сакаш, разновидни. Што се купува, бе? Ја чи поколо баче, еден ем оч. Сега да ти кажам, батка, го везам коњи на поило. Ох, Оригинал, Виле, џабе везеш. Оригинал е. Јас шест месеци го везев тај на вечера и вамо ева него бенди, сете го подрум, сега гние. Маче стигна? Глос ми купила, бе. Маче, ела те бацам, видиш. Што ќе ме бациш, кујна на лонтија? О, да тебе! Еве ти абразив, види, за стакло, за волна, штирак, се ми земала, цела колекција ми ја купила. Супер. И сите се еколошки. Да, се си ти, бре. Е, пише. Слушај, него сега ја морам шпоретот да идам да го зачистам малце. Почекајте ме ви овде. Абе, че те почека, бе, Боже, де се разбира, жена ти вака ти растура, меѓутим, знае поклон да ти избере. Глос за сите мажи е спас, Глос ми е садови, емајл, мебел, штоф, таписони, стакло, тоалети, станот ќе ви свети со Глос, а рацата нежни сапак. Еколошка козметика за домаќинството. Алкалоид, Скопје. Опа! И кога отворива клизалиштето оваа година, фала бали. Има дават, оно работи од 10 ујутру до 10 увече и одак дават вака младичи чај, одак пица има, амерички крофни, колачи, молачи, ја стално доаѓам со Тошо. Ој е тука негде, ќе дојде, не знам кај е. Одак не носиме клизалки, пошто дека има исто и изнајмлјуват, и така со Тошо доаѓаме стално, он е овде негде. Миле, батка, е, види ме, батка, батка, опа! Опа, бе! Види ме, Тошо, стално ме брукаш вака. Прва, знае ли некој до колку ќе одржува мразот, бе? Стај го сокот тука. Ај, ба, па ти де ми шмркај, шо баксузираш? И да му еба мајката, ќе дојде некој за 200 марки, кој дече у оваков стан савремен да живи. Ај, стај едно кафе тамо. 200 и ти напи се едно, од мене ти е това. Те, што са ова? Баркава рипа, тепа живот овдека. Види кој ѕвони. Да, влези. Дечко, осеќај се као кај дома, шо е ова? Ги соблече кондурите. Седи. Слободно. Седи, седи. Злато, донеси тие двете кафиња што ги стави, а за тебе свари си ти ова. Уствари, вода напи се ти. Ода сега пиеше. Дечко, види, ово ти е савремен стан и ние сега се налазиме у ова што е дневна ова. Тука ова ми е за гости кои ќе ми дојат као ти што си у ситуација, одак исто. Тука дење ја ко што читам новини, одак исто имаме, видиш, овде има може тросек, двосек, табуретка, плакат некој ставлја, док јас сум посавремен и стављаме ние каучук, фотеља, тоа се одлучивме со жената. Злато, дај по една ракија за гостинот. Да. Од годинашната, ако нема да замериш, нема проблем, и одак то. И ова, исто персијанац имаме, видиш, и со таа персиската мачка, кој го купив да ти кажам, и со мачката би го ова исто, и онда сега ко се битари, ништо не се познава, видиш, док има па некој, ќе ти дат цијарска, то нема логика, одма длаките све се види. И онако. Друго што е многу вака, можете и сами да овакво, ово видите, то се онда уметнички слики стављат исто, док ја поише вака и си стисав жената, она везе многу добро, и она, и поручив овие што се гоблени, имаме, у ова просторија поише идеме на коцкасти, овака, док имаме и овални, така околу ти што се та, она у спавачата се, да ко то ќе те однеса, и одак то. И обично гоблени, они идат со миле вака, исто, и кој иде на масата, го облече, обавезно, са ќе ти покажам ја, иде ти на телевизор стављаме, обично има и шпицасти, меѓутим ово, и јас стално кога гледам вести, вака ги дигам, да видам дали чита Лазар Тебелков или Анета Ветерова, док она жена ми ги познава по глас, меѓутим јас сакам и да ги видам. И одак исто има ова трпезарија што има овдека. Ти па со ракијата сега најде овдека да ми осакваш. Остави тука, ајде избриши прашина у спавача тамо. Ќе доам, ќе видам после. Шеди. И одак, да оваа исто масата ти знаеш ја шо имам правено овдека? У оваа собата, играки, кога сме десале со другарите тука. И ова, и масата која ќе направам се, знаеш овако. Пршута, шука, кашкавалче, све, и онакво, пуро, богато шо викаат. И викам, шведска маса, знаеш, и му викам ја баш еден Кочо тука живи, и викам, Кочо, вече ќе правам едно играка со шведска маса. И знаеш шо ми вика овој, ни две, ни три. Колку си ја платил у Шведска, си морал ли тамо да идеш, овдека имало ефтини, ќе ми ги бе, и лудак, и онако. И ово, и викам ја шведска маса, одо идеш и узимаш, јадеш колку сакаш, јадеш колку сакаш, исто зимаш шо сакаш, и ој Кочо доаѓа, ги зима тањирите, ги носи дома да ги пере. Ненормален. И онако, меѓутим, џабе ти е шведска маса, ако има све ово, ако ти ја пуни некој шкот, сваќаш ја, де сум ти, јас сум фраер, јас сум, увек сум бил галанте тип, него се занесов малце. Да, да, ти ова, исто, виж, цвечето ти, и веројатно и ова исто, одо, ја упражнава више пластично цвече, пошто не захтева да го гајуваш, трајно е, лепо изгледа, ама, да не ми више, али ја да пита фраерска, тука, цак, колоска вода, и ово, видиш како цела. Него, слушај, дај ја колички овамо, ќе те носам до кујната да ја видиш, дај малце, тој вид. Уствари, седи, што ќе идеме? Кујна као кујна, ќе ти кажам што е. Во овакво, и кујната ти е у дезе, се спрема ручек исто, вечера, одак може да се прави грав, одак сарма се вие, бесо се пече, одак торта исто, се тамо се спрема, јо, али пази, може да ти загори, тоа на мојава не може да и се деси, али ти те гледам си млаџи, и ово. И одак тоа е, у кујната, кој што ти реков, пита исто се. Али, па се зима тестото вака се сука, се сука, ода се реди ово, исто со сирење баш, и ода се мота, тавата се баже, се дика вака, се пече там, и ода со прсти да лижеш. Не можеш да се изнајдеш. Него, слушај, Те гледам дека брзаш, нешто ово, ајде шибај сеа, терај си работа, ако има нешто, ќе се јавиш, ајде. Види го как, секакви луѓе има. И стави рукавици, надвор е ладно. Сега, добро, кажи, добро е, Мики, драги одлично. Гости, мала пауза. Одлично. А сега, драги гости, мала пауза. Батка, ај. Добро беше, добро. Ја мислам, Тезга и пол ќе биде. Уште три песни, готово. Дали се исплати? Еве, не му вадам, еве. Рудник. Рудник. Не му вадам, шо. Него те. Рудник, батка. Али ја ова не го правам за пари. Ја ова го правам, батка, за риби. Ќе запалиш? Парче, од кога фатив хармоника у рука, правам парче по градов. Повеќе. А зашо правам? На рибиве, батка, највише им се прави кеф кога играат оро. Тоа е тачно. Да, да. И уште ако им зацепиш некое поситно, као јас сега што го везев ова, паѓаат у делириум и можеш да ги бираш као лубеници. Апсолутно, бе, факат. Друго, батка, што е карактеристично за мене овака, као тип што вртам многу риби, е тоа што ја не признавам ни една друга чарапа осим бела. Ова е тоа. Тоа е закон, бе. Тоа е закон. Бела чарапа. Прво правило. Закон. Со бела чарапа, батка, никад нема да се заебеш, затоа што бело иде на све. А тоа поотракани риби. Мама си, бале, бе. Нормално. И уште ако ги носиш на поотворена кондура, ќеруваш риба док си рекол пиксла. Уј, онакво. Трето, батка, што е веома интересантно овака кај мене, е тоа што ја пијам као коњ. Си видел ли ти, батка, тип што не пие да има добра риба? Си видел? Си видел? Никад. Не постои. Нема шанси, бе. Нема, бе. Ако не се начукаш здраво, ако не издригнеш у фаца, ништо. Ништо, типови што не пијат, не ќеруваат риба, бе, не може. Не може, не е тоа, тоа е тоа. Кажи, де го кажи, бе? И уште кога ќе се начукаш успут, ако ја фаќаш за коса и ако акнеш два-три пати од ѕид, она е твоја, бе, она е твоја и ќе те сака до гроба, брат. Класика. Друго, батка, што е исто интересантно за јаки фраери, шизици, као мене, тоа што за да ќериш добра риба, батка, мора да имаш и физички предиспозиции. Нормално. Малиов знае, кажев него. Кој бе, бе, тоа? Зашо ја имам една теорија, бе, секој шизик шо има? Шо има, Мики? Секој шизик има три основни димензии. И тоа Висина беше? Висина, тежина и дужина. А рибите шо имаат? Висина, тежина и шо? И дубина. Ајде, си. Факат. И кога ќе влезеш лево до трево, лево. Али, зависи од која страна. Ако влагаш од задна врата, од е десно. Е, види го, бе. Ја го џумалиов цела на мене, бе. Надужен. Ја, ќе го биде, бе. Имам ја, батка, формула една, направена овака. Рибата и шизикот се у право пропорционален однос со димензии, бе, ова што правевме, што ти расправав вчера. И тоа се мери со коефициент на универзална пенетрација пута 100. Тоа ја го измислив. Аџуни. Не, да, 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 да. Моцарт, Слушај, Моцарт. дај, дај полека. Друго што е многу битно е, мачо тип мора да има вуна на груди или љубовни тепих, како што го викаат. А типови, батка, што имаат љубовни паркет и љубовни плочки, не ќаро. Нема, нема риба, не може да ќари. Како може да ќари? Деба физички. Абе, тоа е мачо тип, мачо тип што има вуна на груди или ако е посодржајна се вика љубовна емболија. љубовни тепих, љубовна, као ја, ајде да не се соблакам се лето. Се ладове. Таков тип батка, стално е раскопчан медаљонот Света Софија, тука ти реков ми рече. И стално има на лагер четири риби, стално врти и ако се закачиш со него, можеш да најебеш. Е, 545. Нормално. Е, не. Што е работава со ова? Рекол ме има. На кого му текна оваа работа? Што убаво, си тргнав на авион, мораше да ме вратат овде сега баш за овој попис што го викаат на Е, баш паметно. Да се фатам еднаш, да се фатам уште еднаш, баба ми ми рече три пати против уроци. Еве, уште еднаш, три пати, таман. Против уроци, тоа е сега да седнам фино и да ги видам овие кои се. Е, што? Ја не знам што. Нумерисани ли се места? Изгледа немаат броеве, овие се наместија се. Имаш ти карта? Кај ти е карта? Пардон, не е со карти, не. Пардон. Не е. Е, дојди тука, ти чувам место, тука до бузле сакаш? Опа, резервира министерска фотеља. Ха, што ти е министерска фотеља, бе, ши нога си прекрстиш рат. Овој па као да не видел фотеља, бе, ле. О, што е овие? Значи, без осет човеков. Опа, опа, што е удобно? Леле. За бундата, ако ме прашаат, ќе речам на поклон ми е. Да, така ќе кажам. Ами, дома попис направив, ама тука нешто од крстеден останало. Топот го продадов. 5 по 4, 24, да. Три бензински бомби, две обични за тожак, една Бош. Абе, ова малиов што го запослив на клиника, не е валјда казниво, мајко? Леле, овоштарникот уресен, ако ми го избројат. Е, од ваму ако бројат сум трети, од ваму втори ли? А? Абе, четврти си, бе. Прашај да видиш. Втори е втор, јас сум четврт, сигурно е втор. Кој ценовник дал пријава? Че, ова е да. Абе, ја кога бев претседател на младинска, не беше волку строго. На овој карши се ќе му рушам. Вака не ќе може, да ми дадете еден дигитрон па да се обрачунам. Дигитрон сакаш, калкулатор? Сега ќе ти дадем еден. Бе, до дигитрон би дошло, бе. Чекај да видам ја пендрак да не само не. Господа, јас мислам дека ова што го направивме сега со овој законов, ова за евиденција на имотот на членовите на владата, ќе покажеме дека имаме образ. Да, токму така, образ дека има оваа влада и еве, ако треба, нека се почне токму од мене. Јас, на пример, можам да кажам дека имам две канти лири од дедо ми што ми имаат од Турско останато. Не се многу, две канти, и ќе ги покажам на евиденција, еве, нека се знае. Абе, до три од карти, море фотеља, бе, што е да. Е, сега, господа, на фрчко можемо и да заебанција, ама ја мислам дека ова е сериозна работа и на премиеров му е незгодно да ви каже, ама јас ќе ви кажам дека всушност новинарите не треба да присуствуваат и ајде сега сите сиктер. Аха, аха. И то. И то. И то. Кога се туширам ја, аха, увек коледоваџа, аха, док си го сапуѓав џоле, сапунот ми паѓа доле. И му викам ја на Коле: Коле, наведни се доле, и то. Немај гајле, ич не боле, и то. Ако клизнеш, не се бој, у врат ти дише човек твој. Да, да, да. У врат ти дишам ја. Да, да, да. На колена. те држам ја. Да, да, да. Прв сум ја. После пак сум ја. И така натака. Коле, Коле, абе тој ти папа што си педер? Абе како да дојдам, страв ми е, прв пат ми е. Не се плаши, мене не ми е голем, ама ми е мек као душа, стварно. Ајде сега, Коле, ти, аха. Убаво се наведни, аха. Поарно се намести, аха. Не се плаши, не се бој. Нема сида, Џоле мој. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. И то. Охо-хо-хо-хо, Коле, то. Охо. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. О! Да, да, да. У врат ти дишам ја. Да, да, да. На колена. Да, да, да. Шири колена. Да, да, да. Те држам ја. Да, да, да. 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 Живели! На здравје. Види, ја уствари нурам стан за една колешка да јебам. Шо не кажа одма, че идеме одма у спална да те ебам, шо губиме тука, че она. Еми, чим си решил. Ајде. Тоа е таа спавача соба, она служи за одмарање, може исто и брачен пар, не мора да е колешка. Аха. Ондак, на креветот некој уште спавачата соба ја викат због некои одреđени активности што се одвиват овдека, ја викат и работна соба, и баш због тоа креветот што мора да е мека така, да, он е многу е удобен, не мора да е само за спиење, некој исто и работен простор го викат тоа. Не е лош. Баш због овие активности што ги апострофисав ондак и тоа. Да. Ондак имаме огледало, тоа бе кој ќе станеш ујутро и да те погледаш истината во очи. И након тоа се улепшаваш, невестата може да нанесе шминка, витлери, едно друго. Аха. И тоа. Ондак исто овде има, тоа се плакати, у плакатите се стављат стари халини, ондак одела стари исто. Има една анегдота, не знам дали си ја чул, ко биле муж и жена у овакво, у креветот, и која чуле некоја галама у плакатот тамо, и која рекол овој вака: „Што е тоа?“ „Тоа мојата халина искаче од мода“, се нашалила жената и двојцата слатко се изнасмеале. Да, и ондак ово. Ондак има исто ноќни орбарич, тоа се овие, има и ондак тоа, и ова ондак. Ондак се тоа ноќни орбари и овие прв пат што купуваат намештај, нив ги избегават, нив ги избегават, због тоа што мислат, затоа што се ноќни, па не знаат кај да ги чуват преку ден и ондак, ме сваќаш? Да. Ти се миеш, шега, бе, шега. Да, се миеш. А тоа не захтева простор. Ондак исто ово е овде еден специфичен детаљ, што е тоа? И детаљ, и онда видиш што пастира овакво, јелени, кавиор се вика, тоа се јелените мали овде, овде големиот јелен, не знае кај е јеленицата, и што имаме еден комши овде, што вика, она сигурно е зажалено, пошто му набила рогови. Ајде, така вика. Да. Слушај, слушај. Сега ти не ми објасни многу мене. Мене, уствари, она не ми е некоја колешка. Да. Она знае, ја од тука седам у близина и мене ме замоли да ја ебам. Е, добро. Знаеш, не, уствари, не е најбитно купатело дали има. Ти, дај ба проблем, иде бе да ти покажам. Ај баш да го видиме. Маче, ти си само за нашата партија. Ти мора да станеш член на нашата партија. Мора. Викаш, а? Не е само јас што викам, него на цело раководство, тоа е заеднички став да ти мора да влезеш и да бидеш член на нашата партија. Сите викаат, а? Сите, сите. Ја уште од прв момент кога те видов, јасно ми беше. Не Јасно ми знам, беше и не бев знам. сигурен дека ти мора да влезеш у нашата партија и тачка. А осим тоа, имаш и физички предиспозиции овака. Е, не знам зашто сите така ми викаат. Гледачи, денеска ќе покушаме да земеме ексклузивно интервју од господинот Џон Крокодилов. Господине! Господине! Бидите љубезни! Господине, мистер, мистер, please, за А1, за А1. Ве молам, видите, ајде, то сте љубезни. Ова е господинот Џон Гуштеров, вие сте долго време надвор, да, Крокодилов, надвор сте од Македонија веќе подуше време. Ќе ни кажете ли кога отидовте прв пат и зошто дојдовте уопште? А, то дуга приказна е за мое пътешествие кога отидовме. Да. Тоа е Да. пред 50 години и више. Да. Се качивме прв пат тога, немаше овакви авиони тогаш. Се качивме прв пат на, го викавме ние дрво без корен, пошто горе, знаеш. Да. И да. Се качивме горе, седнавме и прво се качивме на, како го викате? Скай, Скай, небо, yes, небо. Скай. Ние го викаме И се небо. качивме Скай, па по Скай, fly, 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 е, Да. тамо Австралија отидовме. Летале. Али лошо беше, страшно беше, у пичку материн. Тоа беше немогуче. Мене ми се погоди, џамот не ми се отвараше авион. Демогуче. А жешко унутра, а вој шоферот вози стотка, мо не може да пичеше 120. You understand me? Ја, да, ја. Летаме над она голема Да. бара, море, океан. Да. Yes? Да. А доле, доле, морски кучиња, dog. Да, лад. Уау, уау, уау! Лад. Лад, пичку матери, што ти распа? Демогуче. Си викам, леле, овако, ако паднеме доле, ќе не искасат о кучиња, бе. Да. Абе, а никој не вакцинисан у авионот. Доктор нема ни еден. Да. You understand me? Да, ли, Ниту од ПСЖ вакцинисан, ниту од АФЖ, ништо. Демогуче. You understand me? Да, Опасно, ја, опасно. ја. Thank you very much. Чекајте, а вие зошто, уствари, се вративте у Македонија након овие 50 години? Мистер, дојдов тука, ми рекоа моите роднини, било више самостојна, било демократија Македонија. Yes, Јас да. сум разочаран, максимално, very разочаран. Зашто? Максимално. Зашто? Нема демократија. Македонија, но. Демогуче, зашто така? Кај сум отишол у Да. визита, Да. секаде слики од оној Тито. Разбира се. Не, не, не Косов. Не. Да. Слики од Тито закачени, па нели демократија? Да, Уште комунисти ве лажа, бе, пријателе. Демогуче, демогуче. Могуче. Ево, слушај. Сумњам. Ако беше он, Тито, демократија, Да? што не му ја дај 48 година Гоцета Делчев кога отиде да му ја бара Македонија самостојна да биди, што не му ја дај со Дамета беа, со Питу Гули заедно со Никола Карев. 48-ма? 48-ма беа и му ја бара, овој не му ја дај. Македонија самостојна да биде, баго. Демогуче, па Мај како немогуче? Гоце Делчев умрел 903-та, Крокодил. Видиш, видиш, уште ве лажа. Комунисти уште ве лажа. Ако те лажа? Ма ајде, не ми кажувај, 48-ма беа. Крокодило. Нема демократија. Еве, ова ти е најболи доказ дека комунистиве уште ве лажа. Ве лажа дека е демократија, а што не ви кажа дека Гоце Делчев беше 48-ма Македонија да бара самостојна да биди? Па, не, не, Е, ако ја не, не, седете си тука со комунистиве. Па немојте, другар Крокодилов. Брзам, чао. Среќа пут. Ето, драги гледачи, видовте за што се работи, како се нашите гастарбајтери разочарани. Нема, бос, нема, бос, нема, бос. Имаме Даунхил, оригинал, увоз Италија директно. Е, слушај, слушај. У Италија директно на квантарски. Оригинал, интернационал, шуво. Бос, нема што, бос бе, бос. Слушај, кажи бе, Cartier. Cartier, о, чекај, цигаре. Дај цигаре, Cartier. Пробај, за пробаш, не кашле. Не бе, бос има ли? Бос, не бе, бос, чекај, бос бе, каме, камилица, филтер, каме, ој се удмеш камилица, филтер, а? Не, бос бе, чекај, бос бе, ладно е, види, ово че Cartier, вино, види. Видиш, тоа е трик, нормално. Е, немој да врежаш ти со цигарету. Ајде, бежи. Бежи, кај се причам, бежи. Какви ти тиква бе, море, еј. Што е, што е? Ој, се чекаш, ој. Како наш да Милиција! Милиција! Шо правиш ти, бе? Local television. Па ти си цигари. Што е ова цигари, бе? Пушим. Пуш. Ајде да видам како пушиш. Запали едно. Што? Запали едно, да видам како пушиш. Тишина, бе, тишина, бе! Добар ден, добар ден, друже милицио, како Тишина! Ајде да видам како пушиш. Ајде, дај ми една цигара. Ајде, Нема цигара, мери сега. Ајде да видам како пушиш. Ајде, мери цигара. Ајде, пуши, малце пуши. Пувкаш, а увлекош, увлекош. Бренда, бренда, така. Тишина! Разум, разум, друже полицио. А низ нос нешто вадиш? Што е, е, бар, бар, курташка. Курташка? Аха. Продавате цигари, а, клошари? Не продаваме ние, другаре, Не, не. За пушење. Како, имате Они малку продаваме ние. Царина, имате платено за ова? Плати, царина, бе, плати. Тишина! Царина. Извини, друже милицио, не, извини. Не, царина можам да платам сега. Декларација, имате декларација? Дај му декларација, декларација. За царина. Ти декларација имаш платено? Декларација? А? Ево, друже милицио, не декларација, изволте, нема проблем, кај ти декларација ти? Да, имам декларација. Ајде, декларација. Лични карти имате ли? Да. Немам лична. Има, има јас, може? Да, да, да. Ти имаш? Лична карта, има. Добро, ти имаш лична карта? Е, он мал, он 17 година има, друже милицио. Он мој син. Ако ве фатам без лична карта. Е. По две декларации. Нема проблем, договор. Гитла! Договор, нема. Гитла! Хајде, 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 без Нема проблеми, друго. Ајмо издишани балони, ајмо! Ајмо издишани балони за роденденска забава, ајмо! Hello? That's me, baby. I know. Do you love me? Forever. Prove it. I have something special for you. Come on. Добре, ѕвони. Ало? Госпожа? Денко? Да. Добро утро. Добро утро. Еве, ја малку се преправив да видам дали ќе ме познаеш. Ама, гледам и ти ми се преправи. Абе, столе. Да. Слушај, Денко, која ти беше оваа, бе, Денко? Е, која ти беше, па? Работиш? У сабајле работиш? Е, има работа, види. Има, има. Ја па мислев да те разбудиме сабајле. Овде е Само така напред, Денко, и терај натаму. Ај здраво, да живее Македонија! Да живее. Това утро стадав рано, си ги избив забите. Време беше заебано, гледав влажни сатарабите. Сто да сто е заврдало, пошто влажни сатарабите. Еј, ето, девојченце мало, да тревата лежеше. Јас отидов близу него, го фатив за раката. Това толку пепетиса, ја пуштив и другата. Ја, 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 јо, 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 без ме и ела готов. Ја, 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 јо, јо, горе. Горе. Тргни ја цигарата. Де, бори, бобе, брди, балку. Алку. Би се здрви раката. Ајде би било, рака била бабо, тук ќе ја карам севда. Ајде би било, рака била бабо, тук ќе ја карам севда. Ја, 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 јо, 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 нејзе и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 нејзе и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. И то. Во 5:30 во фрајската градина се сретнаха двама, кавалир и дама. Ја, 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 јо, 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 нејзе и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 нејзе и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 нејзе и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Сега, ја не су одавде. Добро. И сака да си купа кондурчина. Нема проблем, имаме ние. За вас сакате, какви сакате? Кафеави, црни, какви што ќе се паднат. Какви некој може? Бројот да се погоди. Кој број ви треба? 42. Кој? 42. 42. 43. Нема проблем, 43. 43. 44. 44 сака. Кој? 44. 44. 45. И пет. Еве, стани, стани. Дојди ваму, дојди ваму. Го гледаш круче, бе? Го гледа? Абе, скриена камера, бе. Значи, махери, бале, ви засмеавте. В село ќе ме гледат. Да се пусти, бе. Ми дадеш телефон сега да ти се јавам. Важи. Дедо ќе ме гледа. Ајде, ајде. Друг до... И што се добри тосатите и многу приступачни овака, за да отело шарени, све, да, да. Извини, дечко, колку е сат? Сат, сат, сат. Е, не ги достап, те видиш. Аман бе! Ама купи си ем оч, ем сат, ем јогуртна рада да пие човеков. Гледај, имам какви сакаш, разновидни. Што се купи, бе? Ја чи поколо баче, еден ем оч. Сега да ти кажам, батка, го везам коњи на поило. Оригинал, Виле. Џабе везеш. Оригинал е. Јас шест месеци го везев тај да вечера и вамо ева него бенди, се го подрум се гние. Маче стигна? Глос ми купила, бе. Маче, ела те бацам, бе. Што ќе ме бациш, кујна на лонтија? О, да тебе! Еве ти абразив, види, за стакло, за волна, штирак, се ми земала, цела колекција ми ја купила. Супер. И сите се еколошки. Да, да, еве, пише. Слушај, него сега ја морам шпоретот да идам да го зачистам малце. Почекајте ме вие овде. Абе, ќе те почека, бе, Боже, де се разбира, жена ти вака ти растура, меѓутим, знае поклон да ти избере. Глос за сите мажи е спас, Глос ми е садови, емајл, мебел, штоф, таписоли, стакло, тоалети, станот ќе ви свети со Глос, а рацата дежди сапак. Еколошка козметика за домаќинството. Алкалоид, Скопје. Опа! И кога отворива клизалиштето оваа година, фала бали. И батават оно работи од 10 ујутру до 10 увече и одак дават вака младичи чај, одак пица има, амерички крофли, колачи, молачи, ја стално доаѓам со Тошо. Ој е тука негде, ќе дојде, не знам кај е. Одак не носиме клизалки, пошто дека има исто и изнајмљуват, и така со Тошо доаѓаме стално, он е овде негде. Миле, патка, еве. Види ме, патка, патка, опа! Опа, бе! Види ме, Тошо, стално ме брукаш вака. Прво, знае ли некој до колку ќе одржува мразот, бе? Купатилото исто, тоа е врло битен кутак у овакво и у него човек мора да се осеќа лепо, иначе се губи смислата на животот. И у него исто се врши голема нужда, одак мала нужда, и због тоа некои го викат и нуждик, и одак то. Исто, оно купатило служи за да се бањаме у субота, наравно, и одак ова. Иначе составни делови на купатило се шолја, тоа ова што седам, комада еден, одак има казанче исто, комада еден, одак има ланац за потегнување исто, комада еден, одак што друго, а, има биде, оно служи овакво, некои го мешат и со шолја да го мешат, и одак ово, а не знат да то уствари служи за миење нозе, а нарочито за оној дел од кај што почињат да ти растат нозете, то е такозвана стражница. Одак што има друго, што да не заборавам, а да, одак има умивалник, то служи исто за перење зуби, обично понеделник и петок, одак исто има бојлер, то е ово, он служи да работи у ефтина струја, а иначе то е кана, у незе се бањаме, а самиот чин на бањање, то представља уствари отстранявање на непожелната содржина од телото по пат на умивање, и одак то ко се биеш, и одак то се цеди, одак ту иде низ канализацијата иде, одак то се слива у Вардар, па одак у Вардар иде у Егејско море, па после кој знае кај иде, кај крши глава у пичку. И зато е добро ова што не идеме више у Грчка на одмор, пошто онда оно ко се бањаме у морето и оно онде се лепи, ова, и тоа е тако цикличен процес, и одко не идеме онда, ние сме многу чиста нација и то. Това утро станав рано, си ги избив забите. Време беше заебано, гледа влажни са тарабите. 100 да 100 е заврдало, пошто влажни са тарабите. Еј, ето, девојченце мало, да тревата лежеше. Јас отидов близу него, го фатив за раката. Това толку бе